Втора категорија – програми што може да ја вознерат малолетната публика. Се препорачува надзор од родител-старател. Драги мои, добро вечер и добре дојдовте во уште едно издание. Јади Бурек на ТВ Сонце се битува. Завршија многу важни работи во моментов и ја мој вовете клизичи сосема погрешен. По традиција, секогаш првата емисија после Великден ја почнувам со Христос воскресна, навистина воскресна. Живи и здрави сите вие, драги мои пријатели и пријателки, уште повеќе непријатели и непријателки и сите граѓани верни и неверни. Поминавме и изборен циклус во кој конечно се ослободивме од нешто што ќе се воздржам од потешки зборови, конечно дојде промена. Зошто, како, што и така натаму и така натаму, доволно имам образложено во животот, кажано своје мислење, така да сега тоа нема да го правам. Велат, знаеш, борбата трае додека е активен. Сега, дали треба да важи она не удирај по мртов индианец, бидејќи наистина ситуацијата воопшто не е розова. Иако едно мало моје кратко гледиште во врска со тоа, ќе кажам во смисла го чарджам телефонот, бидејќи вечер вака имаме јавување во живо директно од Соединетите Американски држави, а подоцна во емисијата ќе се вклучи Георгија Джордж Атанасовски. Е да ви кажам еден пример со фудбал. Пред 15-20 години Јувентус беше неприкосновен јак клуб. Немаше надпревар што не можеше да го добие и го добиваше. Немаше титула што не можеше да ја освои и ја освојуваше. И толку беше моќен финански, играчки, резултатски, да не знам од какви причини, тоа може друг да го анализира и не би сакал јас во емисијава, се беше решил да започне криминално делување. Во смисла да подкупува суди, да мести надпревари, да игра нефер на теренот. Зошто и како, навистина е небулозно, ако е по некоја психологија, дури можете и човек да ја најдете, кај институции и кај многу други, кога некој станува толку силен, популарен, дава поддршка од држави, влади, спонзори, пршти се на сите страни, човек се чувствува дека може да направи што сака и дека ќе помине нека, дека може да купи суд, дека може да купи држава, дека може да ги купи сите, и полиција, и судови, и институции, и така натаму, и така натаму. Неверојатно, успеваше со години тоа да го одржи, но секоја апсолутна власт апсолутно корумпира. Тоа е еден закон на квантна физика, човечка, психолошка, ментална, каде што
Ако заради една работа си добил огромна поддршка, мислиш дека заради тоа ќе ти биде простено се. Ај уште две-три реченици. Никола Груевски мораше да падне, ВМРО ДПМ мораше да падне. Бидејќи се колнеа во устав, се колнеа во името и беа потполно нефлексибилни со тоа. Меѓународната бараше подитно заради престоечката криза која се случуваше, Македонија да влезе НАТО по секоја цена. Ние ќе влезевме во НАТО по секоја цена, па дури без тие радикални глупости. Бидејќи знаеа дека овие не можат да го променат ставот едноставно, се направи таа насилна промена, поддржана и потикната од амбасади, затоа што некој отишол и им бетил, им рекол, ја ќе ви завршам све, нема проблем. Направил, пратил бела хартија кај грците, грците му пратиле што треба да подпише, ово вика, ние подпишуеме, ово ви кажи, кршите глава, нема проблем, имате наша поддршка. Инжинјерингот им започна и се случи тоа што се случи. И сега, кога ти се чувствуваш дека американци, Европа, цел Запад е на твоја страна, сите те тапшаат по раме и ти даваат поддршка, викаш, можам да правам што сакам. И почна да прават што сакат. Прва жртва беше Буки, кој покажа што се прави, како се прави, но беше откриен. Кога беше откриен, знаете, партнерите нивни им причутуваа се додека не излезе на виделина. Бидејќи ако излезе на виделина, после има проблем во преговори со Кина, со Русија, човекови права и така натаму, и така натаму, поддржување на криминал, осудување на криминал. И сега кој ќе се излезе криминал, може да го осудиш. Така да неколку мора да процесира такви работи, како и нивната јавна обвинителка во која се колне и кастеја Катица Јанева. А се испада тоа криминално. И тоа народ го голташе, го голташе, го гледаше, укажував, кажував, зборував дека крајно се криминализирани, дека една страна историските факти, овие договорите преспанскиот, договорот со Бугарија кој е уште попоразителен, затоа што ние кочи буквално и днината во Европската Унија, како што ние кочеше предходно промената на името за влез во НАТО и во Европската Унија. Само да ви кажам, дека од 2001 наваму реченицата од Солан само да се потпише рамковниот договор, влегувате во Европска Унија. Неколку години подоцна само територијалната поделба, влегувате во Европска Унија. Само промена на името, само ова, само она, ние не мадаме. Не правеа будали затоа што најдоа трен на луѓе кои ќе работат за нив, а не мора да им ги исполнат ветувањата. Ти па од друга страна рекоа, ние проблем. Важно ние да натепаме пачка. И стварно, ги пуштаат да се криминализираат. Зошто? Затоа што после го држи за криминалот. Тако, нели, излегува бомби, прислушни. Но немаше за ДУИ, немаше за СДС. За сите имаше криминал, поточно само за ВМРО имаше криминал и за никој друг. Новинари и така натаму. За мене немаше. Димет. А се мислев дека, знаеш како вика, викате, нема уснимките, па не си, знаеш, само фаци има уснимките. И тоа не име прва, тоа го проба Бранко да го направи. Нели, со Бранко 2001-2002, која година беше, снимките витекнуа, ако им ги вадеше. И не доаѓа памт. Прост народ, силна партија. Но, криминалот беше се поголем и кога дојде, повторно да дојде, мислам, изгубија тач со реалност. Значи, тоа е веќе шизофренија. Шизофренијата што значи? Вие многу лесно го употребувате, мислам дека народот не. Шизофренија е погрешна перцепција на реалност. И таа се јавува не само како ментална болест, тоа се функционални луѓе. Сосем окей. Али он мисли дека небото е зелено. Тоа не е страшно, он функционира. Може да отиде да купи, да заврши работа, да плати сметки, се е тоа. Небото му е зелено. Зашто? Така нешто погрешно процесира. Така и оваа власт
протестираше дека ние правиме добро, ние правиме лошо. Обе, каде е фабриката за електрични автомобили? Не, ќе биде, тоа е добро што коридорот 8, само една дупка има од него. Не, тоа е добро. Каде е автопатот Петровец-Катланово? 7 години стои околче. Не, шо, како се прави? Каде е Качарнички пат? Каде е Кичево-Охрид? И мртов ладен искачаш 1300 километри автопатишта сме направиле во зема. Абе да ги немаат испрносо цистерна за чисти 1300 километри. Ноторно лажање, дури и непосредно презбори го, затоа што веќе па беа дека нема избор, мораа да лажат затоа што веќе знаеа дека губат. Небе, не се глупи, читаат што е статистика, читаат тензи, читаат анкети. И единствено што им беше е harm reduction, што помалце да изгубат. Неверојатно, изгубија 3:1. У моментов ми се чини дека СДСМ е четврта партија во Македонија. Може би по некои резултати. Главната работа е да падне ДУИ. Затоа што ДУИ не е проблем што е албанска партија. Затоа што оваа друга која експлодира позитивно вреди, е едноставно опонент на се она лошо што ДУИ го правеше. Бидејќи ДУИ е предолго на власт и нормално една партија која е предолго на власт ќе се корумпира. Партија не иде против собствена корупција и она се тоа го забошотува. Нема истраги против ДУИ, нема истраги против главните луѓе. Криминал се повеќе, ние гледаме коридор, мислам како искаја. Абе, радојте се, луѓе ќе работа за сите, правиме коридор. Правиме фабрика за електрични автомобили. Абе, крадење пари на ангро, дури и најпрост човек, тоа не следи политика, тоа го укапира. Им се случи дебакл, не очекуваа толкав, затоа што се надева дека барем нивните ќе гласаат за нив. Но очигледно дека нивните, дека во СДСМ има луѓе, се исто патриоти, кои не скаат криминал, кои самите честно работат, и ме века, па не можеш ти мене со твојот полов орган да ми мафташ и да ми се правиш фраер затоа што си влегол три пати у некоја амбасада. Она што беше најстрашно за време изборите и пред изборите, вртење по телефон, никогаш, како никогаш до сега, штама од амбасадите, штама од меѓународните невладени организации и пуштија да видат како народот ќе гласа, како народот ќе реагира на сето тоа. Сега и ранката, ДУИ да остане на власт, а ВМРО да се продолжи со својот коалиционен партнер. ДУИ се надева не на добро работење и добро сработено, туку се надева она што го направи во 2006 со ВМРО ДПМН, кога ВМРО ДПМН е победил со друга албанска партија, многу окей, која беше, но бе принудена, наводно заради Бадинтер, како мнозинство за албанските партии, да мора да биде во владата, што е апсолутно нонсенс, недемократски. Но беше тогаш протежирано од американците и од Европската Унија и така остане. Дали ќе биде сега? Ќе видиме. Ќе ги отворам телефоните и темата ќе бидат избори. Значи, овие редовни со нивната психотологија, денеска нема да ги слушам вашите редовни, не знам, УМВР, педофилија, правеле ова мобинг или од Гевгилија со казината, богата и така натаму, и така натаму. Значи, ќе се потрудите редовни или нередовни, исклучиво на оваа тема, на ваше мислење. Ја не гласав заради тоа, ја гласав заради ова, ја вака мислам, ова е добро, ова е лошо, ова е супер, ова киде, и така натаму, ваши впечатоци од целова работа. Пуштени се телефоните, вклучете се во програма, и ова ќе трае негде ка околу
3:30 минути, а потоа имаме директно јавување од Соединетите Американски држави. Режија, слушам телефон. Имаме, може да го пуштиш на звучник да го слушнам? Алло. Добро вечер, повелете во програма сте. Добро вечер, Јанко. Да, точно. Прво да честитам на Македонија за излагање од ропството. Ова беше 7 годишно ропство, али сеќе излеговме и честитки за тоа што се случи вчера. А второ, не знам дали се сеќавате, се на вас ви се уште многу луѓе, а после првите избори председателски што беше првиот круг, јас јавив кај вас на емисија и реков дека само сум изненаден во гласовите што ги доби Стево Пендаровски, мислам дека ќе добие максимум 150.000. И тоа се оствари. Не знам дали ви текнува. Не, дека... просто. Молим? Прости, не ми текнува. Е, знам дека не ми текнува, ама спорев емоце со вас, ја викав дека е тука утав, дека Левица е собна партија, вие рековте не е собна партија Левица, Левица се јак, ја мисля дека е Максим Бојак и така малце беше темата, малце. Да. Беше муабет. Максим изненаде, на вистина, страшно позитивно со Максим беше. Да. Да, ја викам дека Максим ќе остави повише од Левица, ама чекај, Максим не освои нивна, не освои 6 пратеници? Освои 6, ама угласа ќе освои помалце. Аха, види, за партија што скоро е формирана и прв пат е на избори, ова е извреден резултат. Да, да, добар, добар. Дали мислиш, може ли сега да те прашам дека памтиш работи? Да. Па, ја да ти поставам еве прашање, као ја да ти се јавувам, кажи ми, дали сеќаваш дека коалиционен партнер ВМРО-ДПМНЕ негде ка пред 2010-2006 беше Тито Петковски, да, кој испадна Тројански конј. Мислиш ли, да, дека партијата на Максим е преполна со незадоволни од СДСМ и дека на крај пак ќе се консолидираат кон своето ја? Тоа е абсолютно точно. Аха. Абсолютно точно, само јас сега МЗДС да го снема. Максим, па нека се ви како така МЗДС да го нема. И опропасни Македонија, тоа е јасно дека Максим ќе зима сваќе до ТДС и симпатизерите на СДС. Преска почнав една да ломотам нешто за Јувентус. Не ја завршив реченицата и јас сум ненормален. Знаеш што ми беше поентата? Го фатија како местат над превар, го фрлија у втора лига. Се што беше од играчи, си отиде. Останаа само најверните, најчестните. Дел Пиеро, овој Олманот и така на. Две години се врати назад и кога се препородија, кога им тргна, како никогаш до тогаш. Е, добро. Значи, добро. Секој пад не мора да е лош ако се исчисти од дјурето и дојдат конечно добри луѓе, како што таму се исчисти у раководство тие што места, што крадат, лопви и така натаму. Така да, и овој пад, драматичен, или ќе го снима СДСМ, или ќе се препроди со саглам луѓе, а не со луѓе кои ќе трчат, држат да дават услуги по амбасади и по други партии. Не, ќе го снема. Тоа е тоа, ама се во право што дека социализација, па ќе го снема, па што стварно е... А, видите, Јанко, ве слушав уводот, бете 100% во право, све многу увод беше за анализа една за ропството, што помина. Таму не се слагам со дуј, и со овие сега, другите вред, мислиме дека се дуј полоши, а овие се подобри. Не е така. А дуј беше во лице и со ВМРО. Се знаеше кој е главен. Значи, СДС го дозволува што се чуваше. На дуј, на секој ако му пуштиш по смрки, ти го земе. Така, значи, у политика нема празен простор, браво. Па нема празен простор. Значи, немој да мислите дека овие вреди сте по-добри дуи. Тоа е голема грешка. Дека ја се секијам кога дојде Равари, министр некој стана таму на здравство, не знам што стана кога, пред некоја година, пред 10 години, не знам ли се секијавате вие, па
првата работа што му беше у државна болница сите таби и смени са на алски јазик. Значи, нема разлика ту Види, не е проблем, види, искрено да ти кажам, не ми е ни проблем двојазичност ни табли. Мене ми е проблем крадење. Гледи, дозволи само и на тебе, и на грачите. Гледи сега. Знаеш што значи... дозволи ми малце... Јас сум побавен со годините. Хидрометеоролошки завод на Македонија. Тоа е институција која треба да даде краткорочни анализи какво ќе биде времето и тоа се анализи врз кои се подпира полиција, војска, сточарство, земјоделие, безбедност, царина, значи многу важно. И гледај што наоѓам денеска. Режија може компјутерот. Ја редовно, значи не идам на други страни, си гледам оние на компјутери, но гледам што УХМР или официјалната веб страна на управата Хидрометеоролошки завод. И што сега го објавив, да видам баш дали го овако. Значи, акаунтот им е суспендиран, што не е хакнат. Суспендиран. Значи, неплатено хостирање. А пари добиваат директно од буџет. Тие не можеш да ги одат. Тоа е буџетска ставка која е фиксна. Како што се плати за полицајци и така натаму. Еве, сега видам дали проработе. Не, погледни. Мислам, знаеш ли која срамота? И се народов ми вика, а го гледам Славчо, јас си читам Weather Report. А ми викам, од безбедносен аспект ова е ризично. И ова е... Страшни работи се ова. Па дали тоа изглезе, така и за тоа ќе го снема. Дека не беше само у хидрометеоролошки завод, вака секаде е вака. Секаде, буквално, на секое поле, во здравство, во економија, во света, во образование, во све. Еве, сега до тебе уште едно прашање, и до албанците, ако некој се јави. Како Стево Пендаровски изгуби во Сарај, а Гордана Сијановска Давкова победи? Еден ми скоментира, Јанак ми скоментира дека победува со македонски гласови, дека албанците, мене не ми се верува дека 3000, 5000 македонци има во Сарај. Ја мислам, Сарај е чисто. Не, има, како не има македонци во Сарај? Добро, јас сум баш во овој район тука, Ѓорче, Ѓорче Сарај, Вајг, знам... Добре, јас сум шокиран дека Гордана Сиљановска Давкова, наша гога председателка, победи у Сарај. Сарај имаше цирсен да и македонски сега ги снема. И Ѓорче го снема полека Ѓорче. Вама има македонци у Сарај, уште. Има, добре. Има, како ја се, ја би се все промени таму структурата. Затоа. Не, се променува, ама има македонци, како нема. А чим има македонци, значи има соживот, има на еквилибриум, предпоставува. Па и, има, мада, Сарај никош не бил проблем, поќе било проблеми на така глумово, мумо. И Грче сте се по така нападни, иначе Сарај бил од секојаш покултивиран. И каже ми сега, дуј ќе успее ли да се протне според Бадинтеру власт или? Не, па тоа ќе биде катастрофа за Мисковски. Готов е. Готов е, ако влезе дуј власт сега, мада да ја ви реков, за мене исто тоа, дуј ја вреди, ама самото име дуј, тоа е што ако готов е Мисковски. Како готов? Што ќе се случи, еве? Че му падне рейтингот за пола. Па што? 4 години ќе се владае. Добро, ќе се владае. Ја гледам неговите планови се другачи, некако делува другачие, други делува дека се грижи за држава, дека како некој месија, како некој ово, па ќе видиме што ќе стане, валјда не му е за владење, ако е за владење, нека и да заклучиме дека овие избори беа многу коректни, нели? Беа коректни и за среќа излеговме од робството. Ти благодарам за јавувањето.
Се надевам пак ќе ми се јавиш. Да, да. Ова е составот моментално, вчера, како беше објавено, на мандатите. Знам Левица, Влен, Европски фронт, СДСМ и ВМРО-ДПМН. Склучи или имаме друг гледач? Се исклучи, добро. Телефоните се слодни, ке бидеме малку трпеливи. Ало? Добро вечер. Добро вечер, повелете во програма сте. Благодарам. Врати ме во студио да ме ви гледачот. Да, тука сум, повели. Добро, во врска со темата, така? Се изборите. Да. Наречито, изборите помина многу удобри. Добро. Да, убаво. Да ти кажам дека избори беа без фатал некој ексцесивен тама супер, да. Ало? Да, ве слушам, ја чутам. Да, иде, иде. Да, што ќе кажете. Прашете ме сега за нешто, за друго, за коалиција, за нешто, за која е така. Прашете ме. Ете, ве прашувам, како ќе биде, што ќе биде? Па, бидејќи, вие сеќавате дека 2016-та, кога имаше ВМРО, 51-те го освоен, добре, со премиерот Груевски, го чекаше Алија Мети на прозор до ноќта до сна. До? До ноќта до сна. А, да. До сна во ноќта, така. Да, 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 така. Добре. Па, како сакаш, до сна ноќта и ноќта до сна, исто, знаеш. Добро, добро. Па не се спа така, шо? Во ред, добро. Не, па ние, гуем уште таа слика. Сакате видео ли да ви пуштиме? Не, од... во ред, нема што да ме убедуваш мене, јас само ве прашувам на ваше мислење. Е, така. И сега, па, види сега, тоа е малко и од тоа, шо, например, веројатно има и најавено телефонски вама тамо од Груевски, па не го зема сега и он исто чека да го чека него. Па, не ли така? Да. Нема врска. Како вие ќе кажете, добро? Тоа е. Значи, враќање, истото што му го направи така. Зашто? Само едно да кажем. Ве слушаме? Не е рафрување Дуј. Дуј е втора политичка партија, да знаеш. Значи, сметате дека Дуј мора да биде во власта? Па, ајде крими вака. По ваше, вие, например... Јас се извинувам. Господине, ја го кажав моето мислење, ја вас ве прашувам, вие да давате одговор. Сега вака, ВМРО иде, например, четвртата на листа, ме разбираш, да биде во коалиција со ВМРО. Како може тоа да биде? Но не е проблем. Пак и пак не е, тоа е регулирано, например, со уставот, дека партијата која има повеќе партијаници, та прави влада. Така е? Така е тоа. Тоа е тачно. Но, например, не треба да се отформува, например, вечинскиот, например, како што е Дуи, фронтот за Европа, со повеќе гласови од Влен и пратеници и втора политичка партија во овие избори, да биде, например, отстранена од например, да не може да биде во влада на Македонија денеска. Значи, тогаш, ја не знам зошто тогаш имаме избори. Ако изборот е и отворено се против програмата, бидејќи Дуј Алија Ахмети рече дека не се согласува со програмата на ВМРО, а повеќето од народот се согласи со таа промена, тогаш ќе имаме нефункционална власт. И само ради форма нечија да си земе плата, да си се вработи, да си земе министерско место, да. Имаме влада која нема да функционира. Зошто? Затоа што Дуј ке блокира. Не ни се свиѓа. Ние сакаме како ова. И тоа е малце тешка ситуација се. А не, убо, јас го преследив и ова интервјуто на Мицовски, на Канал 5. Таму нешто реков дека, ба ја го гледав тоа. Беше јавно беше тоа.
Da, da. I reći da je dokoliko, na primjer, osnovat ucenje od Ulen, ili, na primjer, kako si kao nabe, navožuvanje, na koji uslovanje, ne razumiješ? A, da, dobro. Da, to baš, znači nije, pravene, ki imam politička kriza, ili, na primjer, ke, ili, na primjer, najbolje to je to, a što otide i do kreće, gdje kad nije možeme da imame i, na primjer, politički partiji od Albanski od blok, na primjer, kako znam i Levisa, i kad napravimo vlada bez Albanci. Ili na što, aj kažete mi, na što ova tjera? Ne znam. Vas, ne znam, pa. Znači, ja vas sve prašujem. Na da, što? Da, da, da. Primjemate to, a što, na primjer... Na što treba, po vas tjera ova? Samo malo, realnost i česta je na SDSM, što na primjer imaš hrabrost i ja priznam realnost, zato što na primjer u Makedoniji živat preko 30-35% Albanci. Bila to bez razlika na to što otpadna i ova popisati sve to i ne znam što. No, problem je tu kao što na primjer Makedoncite se udirat na gradi, na primjer, дека ние имаме, ние ова имаме, нема проблем, но може ми ние заедно да ја направиме ова Македонија со албанскиот народ што е тука, например. Морали дуи да биде тоа? А што ако други албански партии, две албански партии, морали заради една партија, ние им го правиме да го правиме тоа? Ако дојде уште некоја албанска партија која ќе има... Која? Се повлекувам, кажете си вие ваше мислење. Има два блока. Има, например, Влен, има и Европски фронт, така? Не, се повлекувам. Ништо не, се што кажав, го повлекувам зборот. Ета, го значи има два фронта, не е како понано што, например, ДПА идеше посебно, например, Алианца идеше посебно, ово идеше посебно, ме разбираш? Сега се во табор, ме разбираш? Како... Знаете ова дека го нема никаде у свет? Ме разбирате? Каде? Нигде го нема ова у свет. Шо нема, кажи ми, то. А, добро, окей, чим не знаете, тогаш... Не, кажи ми, шо нема? На пример, у Бипарт, каде што има повеќе националности земји, да мора да партипира у власта таа што добила најголеми гласови, а не таа што била коалиционен партнер. Секде у демократија... Не, се извинам. Погрешно ме разбирате. Добро. Македонија е... Точно е тоа дека совеќе националности, така? Разбираш, значи, скоро половина не се македонци, ме разбираш. Но државјанство имат, но не се македонци. Ме разбираш. Ако е тоа се, да за благодарам, да ве слушниме... Тоа е. Дево, сонце е... Не е убаво тоа, например, зашто не е убаво да се вратиме назад. Треба да идеме напред. Е, па утре имаме, например, во собрание ке дојде смени за уставот. Па да ги ставим бугарите, а? Стави. Не, ВМРО нема да ги стави. Па барем ке не затварат, например, во Европска Унија да влеземе за, а? Така ли? Па не е убо. Например, ако сакаме нешто да направим, ние, например, ништо не губиме во ништо. И да бидат, например, и албанците дел од ова македонска власт. Шо? Што има врска? Нема врска ништо тука. И тие се македонци. И тие, викам, македонски жанани се. Окей. Okay. Дали е доволно да идам со друг гледач? Може? Може, направо. Фала ви многу за јавувањето. Лека ноќи и пријатно. Одиме со следниот гледач. Добро вечер. Повелете во програма сте. Добро вечер. Повелете во програма сте. Добро вечер. Повелете во програма сте. На телефон Борче Макаловски Прилеп. Мило ми е, повелете. Ви благодарам за емисијата и ве поддржувам секога сте гледани од моја страна и од моето семејство. Благодарам. Сакам да кажам нешто во врска со тема Јанко. Да, повелете.
значи гледам дека претходниот гледач цело време го фали Али Ахмети. Така и цело време Али Ахмети во кампањата го напеѓаше господин Мицковски за дека бил мало дете, треба да јади млеко, бисквити, банани, не знам ова, не знам ова. И плюс на централен митинг во срцето во Македонија во Скопје, на Плоштадо, организира митинг и кажува учека, учека, учека. Ова не е времето 2001 година да поздравиме Али Ахмети. Инако Мицковски е прекрасен човек, прекрасен професор, прекрасен председател. Тој знае кај носи Македонија. Некако сега само што му дозволи на Али Ахмети и на Стан Груби да вода Македонија и македонската влада од 16 министри и 12 албански министри. И тоа е срам и за Македонија, и за владата, и за населението, и за македонците, и за сите етникоми во Македонија што живеат во Македонија. Дали тоа се? Сакам да кажам дека Мицковски може да направи сам да се знам и нормално е да земи албански фактор, межити и Каравари. Океј, имаме проблем со вашето јавување, фала за поддршката. Ве разбравме, ама ехото од вашиот телевизор, звукот го слушаме и прави проблем на техниката. Благодарам за јавувањето, лека ноќ и пријатно. Ова се последните резултати од Жабната изборна комисија. Можете да ги гледате на екранот, можете да ги отворите сами. И така, на чисто за илустрација, одиме добро вечер, следниот гледач. За победата на Македонија над фашизмот на 9 мај денеска, речиме, и према источниот офет, и према западниот. Да не ги заборавано, ти едните дните беа пак, да речеме, во војната заед. И ако, например, такам да кажам дека треба да се расчисти со криминала во Македонија, посебно со Дуј, не со албанскиот народ, албанскиот народ има и поштен народ. Јас сум од Прилеп, сака кажам дека, еве денеска слава му на тие што загинаја во Куманово, Бог да ги прости. И тие истенирано да речеме од некој како од Косово или од други структури. Ми е жал за нивните семејства и за Македонија дека страда се уште. А се надевам да ќе тргне на подобро, барем на вратата. Барем ако не друго да е клават оградата од теко на 3 месеци пред влада, да заличи на нешто и да искоса треба да може. Лека ноќ и пријатно и до вас. Одиме со следниот гледач, уште еден двајца режија, спреми она джингл да одвоиме, затоа што ќе имаме скоро јавување од Соединетите Американски држави. Ало, добро вечер. Добар вечер и почит кон вас, господин Јанко, Христос воскресе и вистина воскресе. Дали се слушаме, господин Јанко? Да, ве слушам, чутам за да зборите, сме малце побрзо, кажете, нема време. Еве, замолам да ми, ја видам ту скралка во себе. Ви благодарам. За изборите, сакам да говорам. Прво, сум многу задоволен што победи господијата Дакова. Мислам дека таа, вашто ќе има енергија, да биде председател на македонската држава. Исто така сум задоволен што случаја измени господин Јанко. Беше потребно да се случат измени, на вистина веќе се дојде до дното на се движења, како да речам, во общественото живее. Значи, требаше измени. Ја се јави вечерва да кажаме мало моје мислење. А тоа е следново. Прво сметам дека левица партијата мене ми приличува на некаква си секта, господине Јан. Толку за левица. Ми приличува на секта и сакам да подсетам
комунистите за време на таа шарената револуција на идентите, а не комунистичите тие партизаните шове, на идентите ги спорнавеа, ги фарбаја со боја, толку за левица. Господине Јанко. Океј. Имам јавување од Америка, може да заклучим јавување малце побрзо во мен? Уште само една реченица. Да, благодарам. Големите проблеми во Македонија уште од 91 година се случуваат заради интервенцијата на сърбите во Македонија, на кои што не му е во интерес меѓу македонци и албанци, и на нив им помагаат нивните грабанти од типот на Латна. Благодарам за јавување. Ова нема веќе врска со изборите во Македонија. Благодарам. Лека ноќ и пријатно. Одиме со уште еден гледач и тука завршуваме со телефоните јавувања. Уште едно јавување, ќе бидам малку трпелив. Добро вечер. Добро вечер, повелете. Господине Јанко, многу ми е жал што преходниот гледач дозволивте да нарече партијата Левица секта. Јас како симпатизер сум разочаран од вака, дозволено... вака, земи диши и уклучи малце мозокот. Прво, можеш мене да ми бараш кого ќе вклучам, кого нема да вклучам. Сега кажи му дека он не е тардиран дарил и кеј, тоа ќе биде твое. Ја да му дозволам, значи преодицираш дека ја може да читам нечи мисли или да притискам на копиња кого ќе вклучам, кого ќе исклучам. Нормално дека во демократијата има и навра и повреда. Значи, не пцуеш, јас сум должен да го пуштам се дека не опцуе. Толку е во мене. А ја не работам за ниједна партија, па да дозволам дали некој ќе се навреди. Сега вие сте сега у програма, повелете, кажете си во своето мислење, а како ја работам? После 25 години, стварно не примам ни критика, а ни пријателски добронамерен совет. Е сега, идиши и кажи си се што сака, драг пријател, мене екскludираме само. Толку. Повели. Не, никако немав ни намера на вам да ви замерам работењето. Чисто се обратив кон гледачот. Одбројден, прво темата изборите во 2024 година. Очигледно е дека македонскиот народ даде до знаење дека сака да има македонска држава, но за жал, како и секогаш, веројатно наметнатиот изборен инженеринг во државата ќе одлучува конкретно како ќе биде формирана владата во Македонија. Вашата прогноза? Мојата прогноза за влада? Да. Зашто? Аби знам дека во морот да помене, знам и со Вленке направи влада. Знаме еден проект што беше искреиран, баш како што вие рековте, како во 2006 до 2008, кога се појави Тито Петковски, и ке го снема од политичката сцена едноставно. Знам за него, веројатно година до две, веќе и најави дека со локалните до година можно е да се случат и парламентарни избори, со кои што ВМРО би се обидел да обезбеди 61 и плюс протеници, но да сме живи и здрави, ќе видиме во наредните 4 години што ќе се случи, се надеваме дека ќе биде по-добри. Дека... Прашање, што рековте Левица, мислите дека Левица ќе биде дел од власта? Не. Нема? Нема. Едноставно, бидејќи Левица не е тој тип на партија, едноставно, зашто... Добро, не ја, друг пат ќе ги правиме анализите, доволно ми кажавте, ја ви благодарам, пак да се јави, бидејќи, благодарам, Режа. Бидејќи, денови, спреми го джинглот, бидејќи, денови, да речеме, од понеделник имаме тема, што очекувате од
новата власт, ако имаме некаква најава дека ќе имаме нова влада и така натаму. Инаку, само да му кажам на гледачот за Левица, господијата Билјана Ванковска беше гостин која се презентираше. Да ви кажам, многу пријатен разговор, многу многу сум задоволен од тоа гостување нејзино кај мене во емисија, со и на YouTube. Некој ше ќе го репризирам, тоа што не беше баш она само кол за кампања, се начнаат ми, што мене искрено ми се допадна. Дики, ја не сум јавен сервис. Ја правам лична емисија, спремам мој назори, кои се и непрофесионални, и не секогаш коректни, и си ја правам емисијата, се трудам да се направам по мој мерак, по мене да ми е интересно. Че која будала доаѓа секоја вечер, 2 часа, 25 години. Не сте виделе таков новинар. Ја не сум видел. И ја не знам кај заглавив, кај уцапав у оваа калама, сега нема претање, нема назад. Колку можам, тоа е тоа. Ке правиме сега кратка пауза, да издишам малце, да ме покисне дождов. Да се шегувам. Да го воспоставиме контактот со Соединетите Американски држави. За тоа време ќе врти малку шпицата на Јади Бурек или режиската верзија, не знам што ќе пушта. Не е ни битно. Вие таман додека чипс, пиво, отидете до ВЦ, а потоа вклучувањето од Соединетите Американски држави во врска со изборите Георгија Дорч Атанасовски. Повели режим. Thank you.
Ке мора уште еден круг да свртиш, немам контакт се уште. Момент. Окей? Okay? Се извинувам, гледачи. Ше малце. Добро музиче. Кастенети. Драги мои пријатели и пријателки, се извинувам, мала пауза, нели? Во моментов го воспоставивме телевидео мост конекцијата преку Вибер со почитуваниот господин Георгија Ѓорж Атанасовски, собственикот на телевизија и голем заштитник, љубител на Македонија, на македонската историја. И секогаш за нас било интересно да го чуеме овото мислење. Еве, постизборно го имаме и Ѓорж, така ќе нарекувам, Ѓорж во нашата емисија. Господине Атанасовски, добро вечер и добро дојдете. Добро вечер и сакам да ги познам сите македонци уште од почетокот за излезноста што ја направи и гордоста што Македонија ја постигна во овој избор. Спомнавте излезноста, навистина беше голема. Од една страна излезноста кои гласа за промакедонски ставови и идеи, а од друга страна казнување па токму на оние кои работеа против. Какво е вашето? Па, се казна оние кои што не работа за Македонија и во минатите 4-5 години се виде дека оние што беа на вас што дојдо, што кажат дека ќе направи многу, а се виде тие во моментот има направено скоро ништо, само има доста ме разбираш од Македонија украден. Толку сакат подпрашање или да ве поштам, да ве оставам? Да, толку за тоа, ама може подпрашање да ме поставите, не е проблем. Добро. Како гледате на оваа излезен? Сметате дека е ова некоја охрабрување конечно на македонците? Дали мислевте дека македонскиот народ досега малку уплашен, повлечен? Дали не му беше јасно или притисокот беше преголем? Како гледате зошто беше она што беше минативе години? Зошто му се случи тоа на македонскиот народ? Ја мислам, имаше македонска на загрижност и затоа во последен момент мислам се одлучија да дадат глас за имената на Македонија. Тоа ме охрабри исто и мене, затоа што во овие 3-4-5 години народот така сагнира и беше резервиран, многу тешко да дознае што и како и мисли. А знам дека не се задоволни, ама таа задоволност не беше така голема кажена како што задоволност ваше да биде. Политички Македонија многу изгуби. Дали сметате дека е тоа веќе загубено или Македонија има шанса да си
povrat neko izgubeni avoti. Ono što je izgubeno, to znam i da, to ne možemo da ga vratimo, a i Milan je u našoj raci i su pravi zdravi ljudje, ne samo su zborovi, do svega imaju zborovi slučajno 30 godina, i su tije zborovi ne sme nigde pojedini napred, znači je potrebno tije zborovi da bi da visna vojnina brzašta sprovedeni. Ali to će go vidime, to će go se pokaže to nešto, kažu va što će napraviti, kako će napraviti, pa će vidim nije, oni je koji što će ги гледаме дали тоа што го кажува може да го спроведа и се исто ветроми како што доноси го гледаме. Добро, многу општо, многу дипломатски речник користите. Дали ќе бидете нешто по-конкретни? Што треба да се направи? Сите знае и цел свет знае што треба да се направи. Дали имаме луѓе, тоа што може да го направи. Така е многу лесно да се каже. Како и сега и на предходните избори, па и во Америка и на две места и Европа. Кажува многу, а на крају ме разреша за народ многу малку. Многу лаконски ми одговарате, господине Джордж. Знам дека имате многу пошироки мислење и подлабоки анализи можете да направите, ама се чувате ова... Ајде да ви го повторам прашањето. Што е тоа што цел... Ја ви постави прашање. Што треба да се направи, ми рековте, дека цел свет и ние самите знаем што треба да се направи. Еве, ја не знам, кажи ми мене. Ја сум глуп и не знам. Кажи ми, Јанко, ова треба да се направи. Конкретно, што по вас треба да се направи? Ја мислам преце, да се почне да се работи домајчински и сите да бидат вклучени во системо, да може да има една добра резистенција, за да може да живее добро. Ама тоа е обшта работа. Како тоа да го направиме функционално? Еве не е кај нас. Тоа е многу лесно и не лесно ништо да се направи, али со здрави луѓе, со добра програма и да се стави она што е најдобро и најбрзо што може да се помогне на државата и на македонскиот народ. А тоа, ме разбираш, има многу премиеве овие политички партии, ако ги читаш, така се имам наведено. Од тоа, тие што ги има наведено да направат 50%, ја ќе бидам задоволен. Добро, кога вие бие имале влада, што би направиле за да се... Предпоставам дека вие како бизнисмен зборите пред се за бизнис климата. Така? Па бизнис, наравно, на македонскиот народ и на сите други земји треба бизнис и да бидат македонските запослени и да не одаме разреш по светот да скита и да бара работа и да можат разреш да ги прехранат нивните фамилии. Ја мислам тоа можеме не да го направиме во Македонија. Вие си заминавте од Македонија токму заради тоа. Како? Вие си заминавте од Македонија токму заради тоа. Би, тоа е точно, ме разреш, во тоа време исто имаше и проблем, ме разреш, немаше доволно работи. Мисля, како што и ден денеска, со години, со векови, не можеме да створиме на вајбрантна економија, кој што сега еден Македонија ќе си го најде својото место. Како се ствара таква економија? Еве, например, по примерот на западните економии кои се испадна најпрогресивни. Но од друга страна, како контрапункт на тоа кој имаме... Повтори? Може да се направи систем, велам и во западните земји не се перфектни, може да се направи многу подобро и одни. Ние што треба да направиме од најубото што го има тие да го земеме и да почнеме да ја градиме Македонија за нашите македонци, за нашите граѓани кои што живеат там. Ја пак не можам да дојдам, сакам некој податок за да правам после емисија. Значи да ми каже, еко, треба да се споведе банкарскиот систем да споведе вака, вака. Треба да се спроведе рамен данок, не рамен данок. Треба да се спроведе вака програма, треба вака да се ослободат инвестиции. Значи, нешто конкретно ме интересира. Предходната власт на ВМРО да помене, има конкретна, имаше конкретна програма како да привлече инвеститори за да ја намалне вработеноста, на пример. Тоа беше интересен концепт и
беше успешен. Ја се прашувам, еве, што треба ние да имаме за да направиме функционален? Прво е криминално да се прекине и тоа не треба никој да ми го каже. Но какви меки системски треба да се има за да некој отвори фабрика како ти што си отворил во Америка? Да. Прво пробаш треба да се променат некои закони и кои што тие закони би донеле мразеш, прво мразеш сите граѓани да бидат подеднакво представени. Во Македонија мразеш има голем камен, тој треба да се стопира. Луѓето кои што се на функции и други, повеќето работа кои ги подплатја и други. Затоа што мене ми случува ме разбираш од посуда таму, раз 300 глупости, не е било, не е битно кој, дали било е СДСМ или ВМРО, во сите политички партии има криминални работи кои што тие треба пред се, сите тие работи да се променат и да се постои систем кој што ќе работи за граѓаните и државата. А тоа во моментот не го имаме ние, али трима тоа не може само да служи за неколку ме разбираш луѓе. И тие веќе ги луѓе ги знаете. Ако одиме, еве, можем да кажем, Зоран Заев, од каде тој не ме радеш, Голтар беше до некој. Ме радеш и сите други ме радеш, овие што се големи бизнесни и трето и четвор. Тоа е седно ме радеш направено од корупција. Корупцијата е, ме радеш, најголемиот проблем во Република Македонија, па ме радеш и по-широко, па ме радеш и во Албанија, во Бугарија, Гресија, сега. Може ли, така да... ова е интересна работа, дали е можно една држава која е доста корумпирана да се прави, а другите соседни држави да се корумпирани и тоа да не влегува? Например, дали словенците ја има шансата затоа што се граничат со една Австрија, Италија, Унгарија, Хрватска, земји кои се чии системи се многу по како да кажам, по-хумани, по-човечни, по-бизнес ориентирани и т.н. Нам, ние се со Албанија, со Угарија, со Косово, со една Грција која е европска држава, е супер све, ама е стварно корумпирана, а секако и Србија. Мислиш ли дека во вакво обкружување имаме шанса? Не само околу нас и по-широко, сегде има корупција, ама ние треба да гледаме за Македонија како тие работи да ги средиме, да види се тоа корист на македонските граѓани и жители, затоа што ние таму живееме, ние таму работиме. Ние треба работите да ги вземе во своји раци. Не треба да чекаме надеш некој од Европската Унија и да ни кажи како да правиме и што да правиме. Джо, ние сме бебе, не сме ние бебе, ние сме growing up во американците, шо вика, и знаеме шо сака. Имаме професори, имаме доктор, имаме се. Само тие да се вклучат во системо за доброто на народу и држава. Добро, пак ви велам, доста е обшто. Ја се обидувам да ве расчепкам за конкретно. Например, за да почне ресетнен систем, од кај тој треба да почне? Од народ да бара. От... да не буду зволен на овие сите улегари и други, разбираш така, да прават компанији и само да ги запасува нивните пријатели или братучени или пратои, а штом, се знае тите кои си штом, штом човек стане клиентелист на партија, му најде работа да го смести, тој не може демократија да заведува. Тоа сакаш да ми кажеш? Па, оние што се дојде на власт до сега се покажат, нека ме разбираш, не се за демократија и тие се само мрдуваш на групи луѓе кои што едни со други се помага и мрдуваш, може да кажам, мрдуваш направим билиони избору, милиони. Тоа е мрдуваш страшна работа, така една малечка држава, овие неколку луѓе, што вие ги знаете многу по-добро од мене, мрдуваш, има такви пари. Нашиот заеднички пријател стално ме подпрашува кој ќе се среднеме. Или кој ќе се чуе, нашиот заеднички пријател,
од ТВ Сонце. Ме подпрашува, колку милиарди се украдени од Македонија? 30 милиарди. 30? Да. Може се ова, јас мислам, тука се. Кажи ми, дали мислиш дека една даночна амнестија да се направи, луѓето да што ги украе парите, да ги вратат, да ги инвестираат во Македонија и да се ослободат со тоа одговор, само да ги дадат, да изградат патишта, болници и така натаму, инфраструктура? Па, ги имам кажено на многу места и порано ги имам кажено. А? Сите овие улегари што украја пари. Добро. Истина што укради, а ние што си заработиле многу хумано и не, збориме изнесени пари, украдени од општото добро од Македонија, значи, што со неплаќање данок со. Да, да. Се зна, тие луѓе, ме разбираш така, треба да му се земат тие имоти и други, и па да ги ставиме, ме разбираш, во странство, да појде да печам, да види колку се способни. Дали би ги ослободил од одговорност ако ги вратат парите во Македонија? Како? Дали дачна амнестија, значи да ги врати парите, да, и да, да биде гонет? Да, може тоа како што направи представител Путин. Му рече, задржете те проценти, не знам колку, другите да ги вратите. Некои од нив врати, а другите ще не ги вратија, знаеме кај завршија. Имаше една добра идеја. Имаше една добра идеја кога се смени власта, тоа е да се формира специјално јавно обвинителство кое за жал катастрофално заврши со корупција. Но идејата беше добра во суштина и јас сум за неа. Специјален јавен обвинител кој ќе биде поддржан од меѓународната и не да биде и ќе биде доблесен лик кој ќе гони се по список што е криминално. Дали мислиш дека такво нешто, како што имаше, не знам, во Америка или од днес, Untouchables, како што имаше во Италија, специјалниот прогонител на мафијата, у моментот се блокира неговото име, нека ми простат гледачите, дали мислиш дека такво нешто во Македонија треба да се обидеме повторно, или тоа се покажа дека не може да биде? Не само во Македонија, мислам во целиот свет многу треба да се вратиме назад и да почнеме да работиме за вистинските потреби на своите граѓани. А што побрзо се направи на таква структура, така, ама таа структура да не биде покварена како што независно да биде. Славиме, разбираш, се покажа, ме разбираш, уште по-лош. Така да работите треба да се организира, ама да се организира по начин како тие да не бидат коруптирани самите себе си. Треба, значи, закон, малце мрна и да знае кај тие местото. Значи, со такви закони. Закон за потекло на имотот, прво. Да. Тоа ме разбираш 100%. Ако не се направи тоа, закон за потекло на имото, ние ништо не правиме. Може треба да се почне од тука и со тави луѓе, и оние што ќе видат, што ќе извршува тоа, треба вистина да бидат луѓе кои што си е сакат таа држава и е сака својата едина мрежа да се види на многу по-добро и по-добро начин. Како дух си ми вечерва, бела поладина, бела блуза, белу ликот. Слушай, бела мрежа, мир. Разбираш, има добивне, македонски народ доби, то ме радува, ти кажам. Ти израдува оваа победа. Да се разбуди, малце. Ти израдува оваа победа, сменува на власт во Македонија. Па ми израдува, затоа што добија голем број и мислам дека македоните може и почна во овие последни време да сваќа дека треба да ги избера правите луѓе. Ја не верувам дека сме уште правите луѓе избрани, а ќе ми дајме малку шанса да видиме колку и како ќе се покажа. Ама не треба да чекаме
4 години, некој ако не се покажи... За 2 години на локални? А? На локални сет да им направи? Абе, на локални или пред локални ги ме разбираш, малку некои страйкове да се излеза. Така не е, чека бе, победивте ова, а да бегавте ме разбираш многу кузнекат. Ние сега дајме се, шо бе ти... дамата, шо бе ти Трајко, Петко, не е видо кој неќа ви ме да спомно, ми треба да ги диме шо оние кажа и ако кажат или ода настрана од тоа што кажале, треба да ги повторуваме малце. Инаку може да бега уште почеток. Знаеш како, позитивна работа кај СДСМ, кај бившава власт, кај гласачкото тело на бившава власт, не за власт, е што самите нивни гласачи ги казнија, не гласаа за нив. Тоа покажува дека имаат здраво ткиво, луѓе патриоти кои не сакаат криминал, продавање на историја на име и така натаму и си ја казнија и собствената партија на страна другиве. Дали сметаш дека оваа изгледаност ќе биде на подолг рок, ќе покаже дека ниједна партија нема да раководи со народ и дека ќе зависи од народ, дека ова е будење кај што народот ќе се почувствува силата, дека секој што нема да му го прави кефот на народот, доброто на народот, дека ќе биде сменет од народот, не од амбасади, не од невладини, не од мутации и пермутации, туку дека народот стварно ќе си бира она што он смета дека треба да биде и дека ќе казнува она што треба да се казни. Тоа е тоа што то процети што кажуваш и истото го мислам јас. Дури народот не ги казнува, че имаме вакви луѓе кои ќе ја на власт, само за нови добивки. Се покажа во скоро сите власти и се гледа и каде отидо и тие некои луѓе што биле на власт. Се мултимилионе. Како може, ме разбираш? Волкар, ме разбираш? Дојде на власт, а се вакти, ме разбираш, со пари, ме разбираш, со кошели. Тоа го има само во коруптирани држави. Немогуќе. Джордж, мило ми е што те гледам со добро здравје. Да, фала. Чим си расположен, супер си. Со добро здравје и се откажуваме од Македонија и на Македонска кауза. Не, не ти го завршувам. Не ти го завршувам интервјуа. Не, не, имаш уште отчет да ни даеш. Тоа се кажам бодиме и понатак. Тоа не значи дека не бев јас овој пат за кандидат во Македонија, а јас мислев да бидам, али одлучи да не, затоа што некој работи ги гледав, не е така едноставно и... Джордж, прва работа треба да си тука. Да, не, ја ќе дојдам тука за тамо, ама... Ама не е доаѓање, треба да си подолго тука. Ај, брочке, дај господи ќе видиме, не бригаде. Ја не сум откажан од Македонија. Трамп немаше да добие... Ја сакам на сите Трамп... дека... Трамп да дремеше у Шкутска... Иднината е пред нас, иднината нема да оставиме повеќе така. Трамп немаше да победи у Америка да стане председател ако седеше у Шкотска. Тоа сакам да кажам. Мора да си на терен. Туку друго да те прашам. Последниот пат кога разговаравме, зборевме нешто за твоја компанија. Како се викаше? Flex? Microflex. Microflex. И тогаш работеше на големи проекти за Blue Origin на Джеф Безос, на собственикот на Амазон. Джеф Безос, Илон Маск. А сега и за Илон Маск работиш за SpaceLink или за Starlink? Да, да. Кој работиме за Илон Маск и за Безос, а за Безос е подолг период, затоа што се некои нови ракети, нови производи. Илон Маск веќе е понапред во некои од тие проекти. Многу е понапред. Технолошки твојата компанија не работи на производство нешто што е зависно од микрочипови и вештачка интелигенција, но сепак не може без тоа. Дали твојата компанија работи на со помош на роботи, дали работи на роботизација? Како е машина кој ќе автоматизира и може и да кажеш и роботи работа, затоа што
се софистикирани и за тие производи што ги произведуваме. Сега патува нови машини за батериите што се за електричните коли, едни мали флексабилни цепи се поставува внатре, кои се употребува и баш сега... Тие треба да бидат контролирани за контрола на температурата на батериите или заштита нивна? Би, за струјата натре ги поставуваме. А за струјата, за трансфер на струјата, па изолација на... Во батериите се поставува. А во батериите? Тоа е како заштита при... Не ми тега да даме. Тоа се многу малецки, ама не знам кога се патрува. Ќе правим со илјадници, може со милиони дълчи. Сега да фаќам врски кај тебе или да се овам кај Илон да ти се јави да рече ало, да ме прибери го Јанко кај тебе, човеков гревата, дај му 2%, види какво интервју ти направи, па дај му покачи, дај му гајба јајца сега, да му се не ви. Се шегувам, Джордж, се шегувам, малце. Работам за такво време, се видам со Илон Маск. Го поздравиш од мене. Нема проблем. Ќе му речем. Кажеш што ти треба по телевизија, ќе те подкасти, радеш има на месечина. Имам еден водител, тежок абдал, можеш слободно да го лансираш у ракета. Не, зијар нема да имаме. Ние правиме за учи 50 ургавоти, ама не ќам за ракети да правиме. Радеш? Зошто не? Други белчина што треба значи, да помага. За автомобилската индустрија, за Тесла работите? О, факто. Ја, за Тесла работим. А, бидеќи... Работим скоро за сиде помалце. Да, работата што доста долго време се инвестираше во неколкуте приватни проекти, па на времето и за нас работеше, исклучиво за ракети, тие специјални конекции за дотур на гориво и така натаму специјални. Така што... Yeah. Ова некој твој да не ме бара. Мелон Маск да не е. Да се јавам? Ама може да не ми пишува, да ме... Не пише. Или некој ме радеш други, не знам. Да му фатам се... Се допишува, ме радеш, ме прашува. Да го исклучам или да го прашам? Од Македонија. Од Македонија. Или да го прашам кој е? Почитам да нешто да му кажа. Тесла бил од Македонец, ме радеш. Ме радеш, оно што мислиш? Да му одговорам ли? Да му одговорам, да му фаќаме се и да видиме кој е. Ај, не знам. Е, види, но право. О, Бог да чу. Некој... Немаме. Не е Елон, не пишу Елон. Не, да мислам е добар човек, вака. И... Наше, као што е... Мислам, прв јавно му даде поддржка на Доналд Трамп, додека се мислеа републиканците, му даде и го врати. Он беше баниран од Твитер, уште е на Фейсбук, го врати. Вика, слобода на говор, нема тука сакам, не ќам. Слобода на говор, не смееш да забрануваш ти на луѓе. Да. Така е, така е. Окей. Ти наскоро, ако не се лажам, доаѓаш во Македонија, така? Да. Да не те седам со муабетов за да за да чекам за второ интервју, така? Имаме уште едно. Кога ќе дојдеш? Чи имаме, како не? Добро. Сам ќе дојдеш или ќе го донесеш? Ќе го донесеш човекот? Цел мојќ ме радиш да тропаме, да му кажи ми се од А буквата до Ш. Но, у моментов... Сега му кажаме за Тесла, му кажаме за Безос. Значи не е така едноставно. Не. Океј, ќе те прашувам многу повеќе детали која ќе дојдеш тука за 3 недели си тука, така? Добро, да. За бизнисот. И сега уште ме интересира, а која ќе дојдеш, би ти бил благодарен, онака новинарски да се подспремиш. Сега само на кратко за Доналд Трамп. В моментов е... Твојата слика од ходникот и Доналд Трамп, што е во телевизијата една до друга, така ја гледаат гледачите. А јас сум пријател со Симона на Трамп, така? Кој? Со Барон? Со Десантес и со други републиканци. За тоа време може не сега отида Македонија, просветкуќе се вратам, мислам, че го посетам Трамп.
Каде, у затвор? Не, како затвор? Под суда по 35 точки. Нема ни затвор, ни ништо, ама та една група е светска, не знам кој се, наречеш така, кој не му одговара тој. Ја мислам Тромп е не само за Америка, што е многу добар, ја мислам ќе биде многу добар за целиот свет. Тој има друга визија него сите овие други политичари и председатели и се покажа после негото 4-годишно председателство, кој што во Америка за прв пат нема никаде војна отворена. Мене ми е, значи, можам да го сакам или да го мразам, но он е единствен кој рече, штом дојдам на власт, прекинува војната в Украина и прекинува војната на Блискиот Исток. Тоа му е, нема војни. И тоа е голема работа. Е, отко не е председател, овие ще направя војна таму, војна таму. Значи, на некој му одговара војни, во војни ме разбира се прави големи пари, али ја не сум за тоа, затоа што свето преопасно има доволно место за сите. Преопасно е, може да отиде у неконтролирано. Па не знаеш како ќе реагира и не знаеш. Може, ма, мисля дека не, па може има некоје будаване во тим опредничарите, кај нас как имаме, и зрели, не зрели, и сега. И овде се така, не мислам дека некој може, дај Боже да нема таму мерзеш. Значи, мислиш дека овој суски процес нема да има некој поголем импакт врз Доналд Трамп и дека ќе се врати во председателската трка и дека до крај на година ќе биде кандидат. Ако има во момент избори, Трамп дува 100% и мислам така оди работата. Во ова сега ќе помни за брзо време, ја не знам, можем се. За брзо време, мислам, судов ќе помини, мора да помини. Па му остане нешто да после, ото ќе добие поново. Има ли тоа? Ама, јас сум за дай нешто портпол да му бидам у влада, нешто за Европа, нешто. Тезга нешто за 500, че ќе завршиме работа, шо? Абе, не бе, само че јади ли пијам, не бига. Шо ке јади? За работа... Вај, ајде, не, добро. Шо ке јади, шо ке пијаме, кажи. Абе, виски. Виски ке пијаме, а шо ке јадеме? Ке бабчиња. Бабчиња у Флорида. Абе, не ме зафркава. Ше јадиме, бидеш... Шо сакаш? Шримс. За јадене са работа. А, значи... Има се. Што ти е омилена храна? Во Македонија, ме разбираш така? Не Македонија, не ме интересира во Македонија. Не, добро, јас мерим и некој македонско јадене. Таму што јадеш? Ме разбираш? Свинско, овшко, има јадене во Македонија. Добро, таму што јадеш на Флорида? Па риба, ме разбираш, па школки и некој што кажа. Морска храна, а? Па риби поќе ја. Риба, па зато и ти е добро здравјето, да ти кажа. Не бе, Господ здравјето ми го дал. Тоа апсолутно е. Идеш по суши ресторани? Ја. Yeah. Да? Добро. Кој ќе дадеш, ја ќе те носам у суши. Идеме. Добри ги прат таму кај нас, не знам јас. Па, со што да ти споредам? Со твојот не знам. Ти, дојди пробај. Ја... Не, немам ја во Македонија тоа, али знам дека има, па ми требало да биде окей. Не се секире и ја те частам. Ја. Не е проблем че сте, имаме пари за че разиш. Дали имаме паметни работа? Да имаше пари, ќе се вратиш. Ти пари немаш ни да си доедеш. Добро, Джордж. Фала ти малце лабав разговор. Де факто, твоето јавување беше да честиташ овај навистина историски, да, историски момент. На македонскиот народ, не на политичар. Така е. Политичарите треба се да се покажат. А сега му честитам на македонскиот народ, значи го дај својот глас за иднината на Македонија. Е сега,
Идената Македонија врати во некои политичари, е тие, не знам, затоа за не одговарам, затоа што немам добро мислење ни на годните, ни пред 20-30 години. Сетија се покажа, ама едеш многу мали. Се покажа рами. Еве, да ви кажете, не знам како да ти зборува. Погледни, тите таму се напомните, ме разреши, не знам, разреши ме смрт. От каде ти е, от една плата, 10 или 20, за колко ме е плата, така? Ти не може на риба да купам. А бе, какво... Пак за риба се фати. Збориме за кебап и он за риба се фати. Кој за шо он за рибата? Слушай, ако всяка држава направа, треба да почнем разбирајќа оттекло на парите. На рибата. Ти от рибата, ме лиш, окей. Но проблем. Се шегувам. Джордж, твоиве следбеници, фанатични, многу ми се љутат кога се зафркавам со тебе. Ама ја им реков, Джордж, ако сака сериозно интервју, ке се јави кај колегиве мој, уди бурек се јаде бурек. Да. Не, не право, треба да бидиш човек отворен и да бидиш... Појма неам што треба да бидам. 25 години го терам ова. Предосно е и да се менјам и на подобро и на полошо. Тоа е што е. Така ли е? Абе видиш, па ти гладен, па разиш и си го нарушам, што да те види. Абе, доста за јадење, гладен сум. Не ме терај сега, ќе отидам у фонтана со Марко, ќе седнеме на рабош твој, ќе јадеме. Седи мире. Окей, не е проблем, не е проблем. Не е проблем. 150 кебапа јадеме од седнујење. Што ти е тебе? После ќе мјаучиш тука, потавани. Се шегувам, Джордж. Хвала ти многу да те насмејам и јас тебе. Нема проблем да те насмејам. До скоро видување. Јуш еднаш ги поравувам македонците шо глада, така за иднина, али треба да бара, наразваш, очи на сите овие што ќе дојде на власт, дали си ја брка работа како што треба. Или ќе биде бетер до неја што беа до сега. Почитувани гледачи, тоа беше Георгија Джордж Танасовски. Благодарам с него кадара. Така. И режија сум и све. Дај го сега. Не. Како? Македонците се видиме на Родошво година, Македони. Следниот интервју у Солун ќе го правиме со Джордж. Благодарам. Не кажувај, не кажувај. Кажано, готово. Окей, добро. Лек ноќ, Джордж, фала ти за разговорот. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Благодарам за вашето внимание. Auf Wiedersehen, Dankeschön, Bitteschön, Ausweis, Bitte, zwei Partizanen, Plutzken, Wudutzken. Schulen Sie bitte. Чао.